9. Гроздобер. 2019-то господово лето. Проклетие. Црнагор. Ене има како шатор е жолт некој поставен таму горе на јудрват. Дај се фаќа. Не нема се познава. Ода пала? Со неговија, да. И не се познава? Ќе видам. Ајде. Ќе се нервирам некој кој ме коментира како сакам да испитам шо. Зец ви поздравува. Чкендари, чкембари на проклетие. Чкембари, пелагонци, македонци, битолчани. Зец ви поздравува. Ео! Пелистер! Пелистер! Македонија!